За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Така е, секој ден, убав ден со Радио Пела. И денес, како што кажав на почетокот, имаме разговор во студиото. Мене ми е огромна чест што ќе видам дел од историјата во пинг-понгот. Зошто го видам тоа? Затоа што не очекува еден многу убав настан за Прилеп, се разбира, и за пинг-понгот во Земјава. Не знам дали ќе видам точен со мојата констатација, ќе ме поправат моите гости, ќе кажам кои се гости во нашето студио, но ми се чини дека ова е за прв пат два клуба од Прилеп да се борат за титула во еден спорт. Може би грешам, може би така само зборувам, но ќе видиме што ќе кажат моите гости. На моје огромно задоволство во нашето студио Златко Рикаловски од пинг-понгарскиот клуб Младост 96 и неговиот противник, но одличен пријател Джоко Јочковски од Младост. И двајцата се гости во нашето студио, ќе разговараме на тема пинг-понг, односно на се она што се случува во пинг-понгот во нашата земја, се она што не очекува, а не очекува едно големо финале. Како се чувствувате во нашето студио? Одлично. Најнапред да се заблагодарам на вашата покана да учествуваме заедно со другиот пинг-понгарски клуб од нашиот град, пинг-понгарскиот клуб Младост, со представникот на пинг-понгарскиот клуб Младост Джоко Јочковски, и во текот на разговорот да дадеме интересни факти и она што не очекува во недела, и се надевам дека слушателите на Радио Пела ќе го задржиме нивното внимание со разговорот околу пинг-понгот. Така, и јас се чувствувам пријатно во студио. Го делам мислењето дека, вашето мислење дека ова е куриозитет еден, може би се случило, ама доколку колку што ме држи моето помнење, не знам, некои два спортски колективи од нашиот град да се надпреварувале за шампионска титула во најелитно надпреварување од нашата држава. Така да, интересен како факт, што докажува дека пинг-понгов во нашиот град има плодна почва за да се развива и да одиме по некои патеки кои што не ги трасирале нашите предходници. Оваа сезона дефинитивно Прилепскиот пинг-понг доминира во Суперлигашкото друштво. Еве, Златко, колку сте вие задоволни од се она што го прикажа клубот во првенството, и потоа истото прашање за Джоко? Имајќи ги фактите кои што ги имавме пред почетокот на сезоната и предпоставките дека ќе дојдеме до финале заедно со пинг-понгарскиот клуб Младост во регуларниот дел, и се остварија тие прогнози. Полуфиналината се одиграа минатата недела, каде ние ја добивме екипата на Телеком Нет со 2-0. Исто така и Младост ја доби екипата на Шампиони ЕФА 2-0, и оние прогнози кои што предходно ги правевме и ги размотрувавме спрема сите оние околности што беа и во нашиот клуб, очекувано беше финалето помеѓу Младост 96 и Младост. Овдека јас не го делам мислењето на мојот соговорник. На почеток на сезоната ние како клуб си поставивме цел да со минимални вложувања, со минимални трошоци ја играме оваа сезона. И наш план беше да се пласираме меѓу првите 4 екипи, да се пласираме во плейоф над преварите. Така да со пласманот во финале сме супер задоволни, целта ни е остварена и немаме некој императив, че се потрудиме спортски да си го одиграме нашето. Ако противникот не победи, че му честитаме, пуштиме рака и така. Значи, ослободени од секакви притисоци во поглед на добивање или губење на надпреварот, нашата цел е остварена и надфрлена пред почетокот што имавме составено, така да сме мирни во тој поглед. Обично, оние екипи кои што не се фаворити во едно финале, играат без притисок. Како ќе биде од спротивната страна? Јас би рекол дека кога се игра едно финале, фаворит нема. Сепак е финале, се зависи од моменталната ситуација, од денот, дали ќе тргни на екипата или нема да тргни на екипата.
Иако сме благи фаворити, јас не би дал предност на нашата екипа, сепак е, повторувам, финале, а во финале мотивацијата е голема кај сите играчи, така да во недела ќе покажи дали сум во право или не. Колку младост 96 вложи во цел овој шампионат? Джоко спомна дека целта му е била на клубот едноставно да прикажат одлични партии во текот на првенството со мали вложувања. Дали тоа беше и од спортивната страна или сепак поинаку се одвиваа сите работи? Добро, на почетокот на сезоната кажав, управниот одбор на Младост 96 си зацрта една цел да одиме и да атакуваме оваа година на титулата. За да се атакува на титулата, не може да се освои титулата, не може да биде со мали вложувања, скоро минимални. Затоа ние се засиливме и со еден странски репрезентативец, и со државниот првак на Македонија. И тие вложувања не се кој знај колкави, меѓутоа сепак се прилично за пинг-понгот како спорт. Од таа гледна точка и од тој аспект, и на тоа се надеваме дека тие вложувања нема да ни бидат залудни и дека ќе успееме во она што го зацртавме уште пред почетокот на сезоната. Дали тоа значи дека треба само малку да се засили една екипа во пинг-понгот кај нас за да ги покаже целосно сите оние свои квалитети, да не ги тргаме настрана и нашите прилепски пинг-понгари? Еве ќе кажам за Джоко, долги години игра пинг-понг и не знам како се чувствуваат противниците. Еве и државниот првак в недела ако игра против Джоко, не знам како ќе му биде. Искуството против младоста. Точно, што мислиш? Точно тоа сакав да го кажам, дека доколку екипата, македонските играчи се на едно место еден или двајца од подобрите, тука го сметам, значи и Джоко Јачковски е легенда на пинг-понгот во Македонија, покажа одлични резултати, почнувајќи од пионери па се до сениори, еве и на последното државно првенство Јачковски играше финале. Еден играч е доволен, ми се чини, да екипата претендира за највисок пласман. Еден играч со еден до двајца наши македонски играчи. Джоко? И Прилепски. Добро, ова констатација е окей за набавка на играч од страна, странство. Тука би ги спомнал и континуирана работа во поглед на тренажен процес, во поглед на утакмици, во поглед на турнири, кои што Младост 96 оваа година многу подобро се припреми, многу повеќе вложи во тој аспект со организирање на припреми во Прилеп, кај што се собираат баш целиот тим, вклучително и репрезентативецот на соседна Србија. Тие тренинзи сигурно дека ќе врлат со плод, така да ова е жнејење на тие резултати, на посеаното од тие резултати, така да се... Јас би спомнал уште дека не се баш благи фаворити Младост 96 во однос на Младост. Тоа ќе го подкрепам и со резултатите од лигашкиот дел на надпреварањето, кај што во двете утакмици претрпевме порази. Но? Арно, ама, финале е, сепак. Кај нив во Младост 96 е интересно што ако на еден играч не му е ден, уште другите двајца се многу, многу солидни. Така да, ќе пробаме се што е во наша моќ да му го отежниме освојувањето на титулата. Знаеме дека стартуваат со 1-0, така да ако се случат некои позитивни околности за нашиот клуб, ако успееме да ја добиеме утакмицата во недела, останува наредна уште една утакмица, која што ќе биде баш она... Значи мајсторка? Да, да. Сега стартуваме со 1-0 во партии за Младост 96. Тоа што значи дека во недела автоматски веќе еден надпревар е одигран, така? Точно така, во регуларниот дел, значи според пропозициите на Пингпонгарска федерација на Македонија, во плейоф отвлегуваат четирите првопласирани екипи од регуларниот дел, играат првиот со четвртиот, вториот со третиот. Доколку во регуларниот дел една од екипите има две победи, тогаш автоматски во плейоф отвлегува со 1-0.
Тоа ќе биде огромен залак за младост, но што вели Джоко Јочковски, како ќе се стартува? Нема дали... да излезиме со бело знаме, тоа сум повеќе од сигурен. Ова дека седите едно до друго го кажуваш или? Не. Во принцип, еве и финале изгубив пред известно време, пред 7-8 дена. Чи стил на... Мој стил е да со кого и да играм, никогаш не излегувам со бело знаме и оролко колку што се моите можности ќе ги пружам 100%, 110% од себе секако ќе пружам. Сигурен сум дека тоа ќе го сторат и моите клубски, пошто претходно ќе ги измотивирам добро и ќе разговараме на темава. Која ќе биде главната мотивација што ќе ми ја кажеш? Нема што да загубите, излезете на терен, испотете го дресот, играйте. Значи, играме за секој поен. Резултатот не ни е битен, битно е да се представиме онака како што се представивме досега. И очекувам мајсторка, што викате, очекувам трета. Ако успееме, супер. Но тоа ќе биде па уште поголем предизвик, затоа што мајсторката веќе тогаш не се знае. Ако се дојде до мајсторка покрај резултат 1-0 уште пред почеток на дуел, значи нешто нема да чини во тимот на Младост 96. Каква е мотивацијата од спротивната страна? Јас на почеток на емисијата кажав, значи финале си е финале. Моменталната инспирација е многу битна во текот на надпреварот и овие карактеристики што ги посочи Јочковски е одлика на врвен спортист. Значи нема предавање воопшто и ако се знае дека екипата е можеби под наводници послаба, така да тие карактеристики се врлина на голем спортист. А кога би прогнозирале како ќе се одвива мечот во недела, Јочковски, што би каде би ја дале предноста на Младост 96 и обратно, Златко, од кого најмногу се плашите? Добро, ние, значи, кажав, целосно финалето си е финале, можеме да стрепиме од целата екипа, меѓутоа Джоко е тука незаменлив во екипата, Джоко може да добија и две утакмици, така да... Сепак ќе го почекаме финалето и ќе видиме како ќе се одвива. Значи, да. За прогнозирање е многу тешко да се прогнозира што би очекувал, што би сакал да се случи. Многу е битно поставувањето на екипите, многу се битни првите поени од првата партија за се понатаму што ќе следи, така да, како што спомнав предходно, нас веќе не ни е битно. Ако изгубиме што сме изгубиле, напротив, ние може само да добиеме во оваа утакмица. Така да со моите клубски, веќе разговаравме малку на таа тема, малку ќе поразговараме на тренинзите што ќе ги одржуваме до утакмицата. Точно. Сме релаксирани, сме ослободени и таа релаксираност и таа слобода очекувам да ни се врати со добри поени, добри сетови, добри партии. Точно така. Ова што го кажа Жоко и е стварната вистина. Влегуваат растеретени, ја препуштаат улогата на нас фаворити, меѓутоа јас не ја прифаќам таа улога дека сме целосни фаворити, така да и ние мотивирано влегуваме во секој надпревар, значи без разлика на јачината на играчите, со секој противник имаме едноставно и почит и спортски дух за надпреварување. Деновиве има можност низ Прилеп, онака од оние, да речем, школски улични кулари, да слушнам, абе порано се правеше муавет за победа 11. октомври, сега знаете дека Младост 96 и Младост ке играат финале. Каква е тензијата околу на преворот? Дали знаат веќе Прилепчани што ке се случува, каде ке се игра дуело, дали е веќе познато? Дали ќе има потреба од присуство на публика затоа што ова е историски меч? Ова кажавте и предходно дека во историјата на Прилеп до сега се нема случајно две екипи да играат за шампионска титула. Ова е едноставно историја за Прилеп. Меѓутоа со пандемијата во овие две години се запреа многу работи. Се донесе мерки кои што не ограничија во многу работи, во многу делови на тренажниот процес и на надпреварувањето, кои се уште траат тие мерки и во недела надпреварот ќе се одигра без публика.
Значи мерките и протоколите не ни дозволуваат да имаме публика во салата каде што ќе го одиграме надпреварот. Искрено жалам за таквата ситуација, жалам за тоа што љубителите на спортот, посебно во градот кога оваа година имаше многу малку активности на спортски план, многу малку еуфорија кон некој клуб да дојдат да го гледаат надпреварот, меѓутоа мерките се тие, протоколите се тие и не дозволуваат присуство на публика на надпреварот. Добро, ќе се осврнам и јас малку и на ситуацијата што не задеси со светскава пандемија. Значи година и пол од надпреварите ни се онака како што ни се. Спомнам за ланската сезона која што беше прекината, на која што бевме изразити фаворити и бевме на прво место на табела, се одлучи да нема шампион, така да мислам дека тука како клуб, како младост и како град изгубивме една шампионска титула. Сега е ситуацијата таква каква што е. Без присуство на публика ќе биде одигран надпреварот. Тука за нас мотивацијата не е помала. Пак ние не сме фаворити, пак ќе си го одиграме нашето, пак ќе се бориме за секој поен максимално. А ќе беше многу подобро ако имаше можност да има и публика, затоа што прилепчани го сакаат спортот во глобала, а искрено се едни од наједуцираните навивачи за пинг-понг. Значи за пинг-понг малку треба и повеќе искуство за да може да се следи една утакмица и една партија, за да се оценат добрите потези и на домашниот играч и на противникот. Така да штета во глобала, штета што нема да има можност да се представиме пред поширока прилепска јавност. Околу навивачите, само да се надоврзам на Јочковски, значи традицијата им го овозможила тоа што го кажа и Јочковски. Традиционално Прилепе, град кој што го негува пингпонгот од давнешни времена. Излегле од Прилеп многу пингпонгари кои што со успех настапувале за сите македонски клубови во Македонија и странство, значи и надвор од Македонија. Така да Прилеп важи за еден град заедно со Штип, град на пингпонгот во Република Македонија. Само че на дополно исто, дека клубот за кој што настапува има традиција од околу 70 и повеќе години постоење. Мислам дека ретки се клубовите во Македонија кои што може да се пофалат со таква една долга традиција. Не само со традиција на постоење, туку традиција на резултати, традиција на играчи, пингпонгари кои што излегле од нашиот клуб и кои што го представувале не само градот и државата, и не само како пингпонгари, туку и како изградени личности во обшеството во нашата држава. Но се разбира да се одржи една таква традиција, треба и да се има јуниорски тим. Како стоја двата клуба со тоа прашање? Младост стои многу слабо со тој аспект. Се надеваме дека во иднина ќе ја обновиме традицијата и дека ќе го продолжиме она што ни го оставиле нашите постари членови, како работа со млади категории. Али тоа ако го правиме, сакаме да го правиме на еден професионален, на еден начин кој што ќе овозможи масовност, а од масовноста би требало да произлези и квалитет. Целта на Младост 96 покрај освојувањето на шампионската титула и многу поодамна, значи зборувам во период од 10 години е и младинската школа која што ја негуваме успешно во овој период. Јас да се навратам на 6-7 години уназад кога со наши деца од Пилпогарската школа на Младост 96 од втора лига успеавме да дојдеме во прва лига. Од прва лига успеавме да дојдеме во суперлига, успеавме да избориме обстанок и со некои засилувања и дојдовме да се бориме и за шампионската титула. Тоа е плод на работа на лицата кои што се вклучени како тренери во Младост 96. Тука морам да ја напоменам и да ја пофалам управата на пингпонгарскиот клуб Младост 96.
и секако Пимпонгарската федерација на Македонија, која што целта на Пимпонгарската федерација на Македонија е негување и отварање пимпонгарски школи во сите клубови кои што постојат во Македонија. Но за да се отворат тие школи потребна е и опрема. Пимпонгот си носи и со себе дел елементи. Топче, рекет, па и маса, треба секој клуб да има пимпонгарски маси. Како стоиме со таквата опрема? Знам дека онаму каде што тренираат и двата клуба, ги имаме тие почетни, велам, елементарни услови. Но за да има во Македонија школи и да се привлече младината да се игра пимпонгот, нормално треба да го има тоа професионално секој клуб. Точно така, еве, ајде сега од позиција на подпредседател на Пимпонгарска федерација, да кажам дека, ја кажав, целта на Пимпонгарската федерација е основање на школи во сите клубови во кои што постојат во Република Македонија, и за таа цел Пимпонгарската федерација финансиски стои добро во овој момент. Имаме подпишано договори предходно со реномираната фирма Стак, која што ни беше спонзор 4 години, и сега во овие 4 години ни е спонзор фирмата Типхар на Пимпонгарската федерација. Што сакам да кажам? Оние маси кои што во договорот ние ги имаме со Стак и со Типхар, се во собственост на Пимпонгарска федерација. Сега, кога Типхар ни е официјален спонзор, моментален спонзор на Пимпонгарската федерација, масите кои што ги имаме од Стак, ги спуштаме долу кон клубовите. Не само масите, и топчина, и рекети, и сите оние потребни работи кои што се за да функционира еден клуб. Еве, ние брзо сега имавме еден конкурс за доделување опрема на клубовите кои што аплицира, и критериум во тој конкурс беше да има младинска школа. Значи, едноставно му се налага на клубовите да отворат школа и за да можат да го искористат тој потенцијал што го дава Пимпонгарска федерација. Дали тоа што го бара федерацијата треба да биде во иднина, зборувам, правило кое што клубовите мора да го подпишат некаде или да отворат школа па да имаат право да насапуваат во лигата? Дали може да се дојде до една таква ситуација, така да клубовите кои што партиципираат во првенството, сакали или не, ке мора со поддршка на федерацијата да имаат школа па да играат? Тие се стандардни договори кои што федерацијата ги изработува со клубовите. Нормално дека не сме, не знам колку голем број на пингпонгарски работници, горе-долу се познаваме сите. Јас сега зборувам од аспект на младост на клубов, на кој што сум представник. Федерацијата, условите што ги овозможува, се најдобри до сега што сме ги имале. Значи, јас помнам кога игравме на масите од спортската сала Македонија во нашиот клуб, па потоа се набавија некакви други маси. Да не должам, федерацијата си ја работи својата работа онака како што треба. Малку ни фали професионален, стручен кадар кој што би се занимавал професионално со вработување, така речи, за да можеме да ја добиваме довербата на децата и на нивните родители, нормално, дека она што го правиме првин е здраво. Добро е за децата, затоа што овозможува психофизички развој нивни. Се работи за спорт во кој што нема контакт, нема повреди. Јас имам искусено многу бенефити од овој спорт и топло го препорачувам на млади деца од 7-8 годинки да почнеме да работиме, арно, ама мораме и како клубови, и како федерација, тоа да го работиме на професионален план. Еве, една од тие мерки кои што го поставивте прашањето е и ланска година воведовме обавезно играч до 21 година за првата екипа. Што значи тоа? И со тој потек веќе му се дава на клубовите до знаење дека не само оваа година, туку тој ќе си продолжи и понатаму, туку некој период ќе дојде и време дека за да функционира еден клуб мора да има и младинска школа, за да игра во лига.
Ние ова година прв пат во, во историјата, да речем, на пинг-понгот во Македонија, воведовме и јуниорска лига. Меѓутоа, јуниорска лига за оние клубови кои што имаат јуниорски, јуниорски школи. Така да, нема да биде многу далеку кога може би и ова што го напоменавте, секоја екипа да има школа, па да може да учествува во, во лига. Што мислите на ваше размислување, зошто треба младите да играат пинг-понг, што носи пинг-понгот? Еве, јас малку го одговорив тоа прашање, ќе продолжам пак. Значи, многу интересен спорт, овозможува психофизички развој на млад човек, на младо дете. Нема контакт меѓу спортистите, освен при позавршување утакмица, честитење, поздравување, рака со рака. Намалена е можноста од повреди. А се овозможува да се осетат сите особини, сите доблести на победа и сите и сета горчиња на пораз, кој што би те мотивирал понатаму да тренираш повеќе, да работиш, да се надоградуваш. Одличен спорт. Моторички способности. Тоа е, тој психофизички така, да, развој на секој спортист, многу е динамичен како спорт, многу е брз, бара оштра мисла и брзо, брзо размислување, зашто поените се кратки, тоа пак овозможува да... Добро, и не мора да значи дека поените се кратки, некоја ще се долги? Релативно, е, релативно редко се долги поени, тие се оние поени за публика, што ги викаме, и атрактивни поени, но главно е дека те учи, спортот те учи брзо да мислиш. Тоа пак понатаму во животот многу, многу, многу ќе ти види корисно понатаму. Добро, и немаш време по пинг-понгот, мора брзо солуција да најдеш како да ја препрелиш топката. Дали со некој смеч, дали со некоја паралела, дијагонала, дали со сервис. Обично, некогаш, јас како што гледам сега и толку и не сум поврзан со пинг-понгот, но како што гледам, некогаш и сервите одлучуваат. Да, поенот започнува со сервис. Оне што сервира сака да има добра серва, да го добие поенот со најмалку мака, со најмалку труд. Спротивната страна пак гледа колку што може да го изненади серверот со добар прием и така. Значи... Поради тие карактеристики, тоа значи дека за да победи играчот треба паметно размислување. Ете тоа, тоа сакам да го слушам, затоа што пинг-понгот, тенисот, тие се слични спортови каде што мора да размислиш, но и бара голема концентрација. Дали има публика или дали нема публика околу тебе, мора да го понесеш товарот на својата екипа. Пред да го завршиме разговорот, уште прогноза, ама најискрена прогноза за, за внедела и моје прашање, дали предходно се договоривте за надпреварата? Не, се договоривме кој ќе си плати кафе, оне што изгуби. Оне што победи. Добро, Добро. Значи, влегуваме во финале. Влогот кај нас е поголем неголи во екипата на Младост 96. Вие сте Младост 96. На Младост 90 на Младост. Кажува нешто. Да, добро. Притисокот. Сите потекнуваме. Веќе се чувствуваме. Сите потекнуваме од Младост, така да нема проблем. Точно така. Во оваа пригода сакам да се заблагодарам и на спонзорите кои што не пратат повеќе години во Младост 96. Без нив до оваа ситуација нема да ше да дојдиме. Сакам да се заблагодарам на главниот спонзор на екипата на Младост 96, компанијата Мермерен Комбинат, која 3 години буквално финансиски ги покрива сите трошоци на клубот. Не кажа прогноза, само да не се измешаш повторно. Младост 96, Младост резултат, да не биде обратно, после имаме снимка. Ние се надеваме на победа. Одиме на победа, затоа и кажав дека се засиливме за оваа година да освоиме шампионската титула. Се освен шампионска титула за нас ќе биде неуспех. Дали уште пред да завршиме да го слушнеме Джоко, само ме интересира. Дали првото и второто место не носат учество во на меѓународна сцена?
На меѓународна сцена во пинг-понгот може да учествуваат сите клубови од Суперлигата кои што ќе се пријават и кои што се добро финансиски ситуирани. Супер, добро финансиски ситуирани, кои имаат добра екипа, кои што можат да се представат во странство, не може сепак некоја екипа да излези само за да се појави и да потроши огромни средства. Ние да напоменам дека ланската година бевме пријавени во треторангираниот куп на европски трофеј. Меѓутоа поради пандемијата едно од преварувањето едноставно се откажа, не се одигра ни едно коло. Целта и за оваа година, за наредната надпреварувачка сезона, ќе ни биде истата, ќе се пријавиме во европските купови и прилеп за, ми се чини, Джоко, поправиме ако грешам, дека за прв пат во историјата би се надпреварувал еден клуб во европски купови. Да, јас не се сеќавам прилепски клуб Младост посебно, да се надпреварува во меѓународни купови, така што еве ни уште една плюс мотивација да ги победиме Младост 96, па ние како шампиони на држава да ја представуваме и градот и државата Македонија надвор од границите. А за прогноза, било која победа ќе ни биде за нас окей. Плюс, макар што не сме, нема да видиме ни разочарани доколку изгубиме. Секоја победа за вас ќе биде плюс капе за нив, така? Точно, да. Добро, ќе видиме што ќе се случи во понедела. Јас искрено ви посакувам многу успех со клубовите. Нека победи подобриот, Прилеп и онака ќе има државен шампион, кој што до наредната година титулата ќе биде тука во Прилеп и ајде нека биде така секоја година. Ако победи Младост 96 година, нека биде Младост и нека се менува, нека не излегува титулата од витрините на клубовите. Многу успех во недела. Наискрено ви благодарам што ја прифативте поканата. Многу лайкови на Facebook. Се надевам дека оние кои што ќе го видат видеото ќе ве поддржат и секако очекуваме во недела да слушнеме дали Младост или додапката 96 ќе биде официјален државен првак. Уште еднаш благодарам за вашето гостување. На крајот можете да си посакате еден на друг среќа, може и рака да се пушти тука, фер плей за во недела, среќа и на двата клуба. Со задоволство би го прифатил предлог од ваша страна, титулата да не бега од Прилеп, в година да бида Младост шампиони, така да немам никаква ма годинава да видиме ние. Добро, пошто ланската година ни избега титулата, да речем, ни избега со случувањата со пандемијата. Еве, може да кажеме дека две години, лани бевме ние први на табелата, без шампионска титула, ама пак ние така си се рачунаме дека си бевме први и сме си шампиони за 2000-та. Ова година ќе се потрудиме малце да му ја отежниме освојување на титулава. Благодарност до поканата за да учествуваме во емисијата. Јас лично многу пријатно се чувствував и сум ви благодарен што ми овозможивте да се представим пред јавноста на телевизија ПЕЛА и радио ПЕЛА. И од мое име ви благодарам за поканата и се надаваме на фер и надпревар во недела. А рака пружење после утакмица. Точно така. Точно, добро, одлично. Благодарам. Уште еднаш имајте убав ден. Ние продолжуваме понатаму. Тоа беа представниците од Младост 96 и Младост, Джоко Јочковски и Златко Рикаловски, кој што е и подпредседател на Федерацијата. Ние слушаме одлична музика, се расположуваме со Радио ПЕЛА, продолжуваме со нашата програма. До следно видување, но во недела сите заедно се радуваме на големиот успех за градот Прилеп. Знам за се, ти не си крива.